Ви представуваме специјална понуда што не треба да ја пропуштите. Веќе докажаниот кујински сет Вектор Линеа Ексклузив. Може да го нарачате уште веднаш по пониска цена за дури 3000 денари. Да, но количините се ограничени само за првите 100 купувачи. Побрзајте и јавете се на бесплатниот телефонски број во нашите продавници или пак на topshop.com.mk. Токму еден од 100 комплети Вектор Линеа може да биде ваш по намалена цена од 8990 денари. Затоа бидете меѓу првите 100 најбрзи купувачи. Заштедувате дури 3000 денари. Побрзајте и опремете ја вашата кујна со врвни иноксни садови. Добивате 5 тенџериња со различна големина и 5 херметички капаци. Добивате и тава со херметички капак, мултинаменски сад со ренде за готвење на пареа, вакуум капак и дополнителни рачки. Со Линеа Ексклузив, сонот на секој готвач, на секоја домаќинка и на секој кој сака да готви здрава храна се остварува. Не заборавајте дека ние ви подаруваме комплет професионални кујински ножеви и прибор за ручање од 24 парчиња. Што друго би и требало на вашата кујна? Сега за една цена имате се што ви треба. Уживајте во готвењето. Нарачајте со голема заштеда од дури 3000 денари. Не заборавајте дека мора да бидете меѓу првите 100 купувачи кои ќе ја добијат оваа понуда. Имате можност да плаќате и на рати, и тоа без камата. Сетот Вектор Линеа може да биде ваш на 10 рати по 899 денари, без камата со кредитни картички на Стопанска банка. Не чекајте, нарачајте веднаш на topshop.com.mk. Побрзајте, количините се ограничени.